Колони возила на улиците, нервозни возачи. Веќе известно време ваква е сликата во Тетово. Гужвите особено се создаваат на кружниот тек на влезот на градот и во централното подрачје. За да се стигне до саканата дестинација со автомобил, потребно е двојно повеќе време од предвиденото. Дел од граѓаните на Тетово не веруваат дека најавениот јавен превоз ќе биде решение за сообраќајниот хаос кој што владее во градот, а други велат дека е неопходен бидејќи градот се проширува. Не верам, многу гужва, коли, многу тоа, нема услови. Не верувам. Не верувам. Треба граѓаните да има самостојно, озбилност, култура. Потребно е нов град, се прошири у голем и му треба еден так превоз. Денес во Тетово беа донесени 5 долго најавувани автобуси. Градоначалничката Теута Арифи рече дека се работи за капитален проект од голема важност за граѓаните и дека гужвите во сообраќајот ќе се намалат ако повеќе се користи јавен превоз. Апсолутно сите заедно треба да работиме и да градиме еден заеднички урбан концепт, каде што апсолутно начинот за да се стигне до едно до друго место е поефикасен, подобар, покоректен, па чак и побрз доколку патувате, значи со градски превоз. Сметам дека ова е една наша заедничка одговорност што треба да ја градиме и да ја зголемиме и понатаму сите заедно. За набавка на автобусите општината доби кредит од Светска банка преку Министерството за финансии во износ од 1,2 милиони евра. Заштедени се средства кои беа одобрени за овој проект од 1,2 само 720 илјади евра се реализирани во целата постапка согласно меѓународните стандарди за овие автобуси, што значи дека останува дополнителни средства за општината да се искористат во однос на слични проекти. Од пред 2 месеци поставени се автобуски постојки на главните булевари во Тетово, но се уште не се знае колку ќе ги чини граѓаните возењето со автобус. Деталите ќе се утврдат на седница на совет, пошто се најавува дека ќе започне да функционира јавниот превоз преку предпријатието Тетово Транспорт.